Alo? Da, o gândi. Alo, șoferi aici? E, e, cităm... Niciun gușva de nu. Ne. Șu te citești, samo mine mi ima povesti. Da. Ar nu simu de pucala nove. Ha, kaže, ja na nu mă să... Un ce se izizljava su mene, sada mi ga pravi. Da. Treba da se znaje ko je vlast i to, a ja sam ište poradikalno sakav. Da podnosat našive predlog za političku odgovornost na Tito Petkovski, pošto ne lije zloupotrebova komisijata, međutim koordinatorkata ne dozvoluva. A za mene može, sve koja budala može da podnesuva. Sve zapazi absurdna situacija. Znači ima jedno ova Baranjeva od komisijata, to ne li, kako je da se izglasa diskusija, ti ima, znači jedan dan će se zbori za to i plus interpelacija. Ама тоа е окей, има проблем мене која ме пилка. Але да тешка да че треба да се гази секогаш која може. А не запука комбинациот пат на ова. Ми е кеф на извршен што го изиде кеот сега. Да, да, да. Ама не е помет, пошто е има. Не разбира да го чита. Не разбира. Шуплива е тоа главата. Пази, не би мога рет, тензија се права, а мене која ме напаѓа, не би не се прави тензија. Не се прави тензија. Ја дрво. Не се прави тензија. А не би ми кај нападне, па да видиме дали тензија ќе се прави. И дали ќе е бара заштита или не. Да, да, да. Па јас би ти кажа... Шо ви тоа, да? Шупак еден таа европратеник некој се прави. Јас сега ме пуштите и на шефот по рака, и тоа ме пушти, викам, јас сама се разправам со Тито, со месеци се изживјава со мене. Добро, денеска имаш од партија. Е, ама не, слушай сега зашто беше. Викам, тоа е најмал проблем што се изживјава со мене, меѓутоа се решите да ги лекуваме на владата и на ваков начин ние ќе добиеме варање од ЕУ и во каде не постои. И дали поддршка. А, си го фатила на... на слава точка. Ами, ја не знам ти Игра. Ама така е суштина, само не може ништо. Ама така е, стварно, да. Зашто види, сега на овој случај или се покажеш слабост, или како мене ќе се тепаш по цена, нели, на собствен рейтинг, авторитет и се друго. Меѓутоа, исходот на крај е тој, ако во една држава цело време се зборува за тоа, не ми не знам во некој извештај ќе ти го пишат дека таму имаш проблем. Много едноставно и добро е, не друго е, која имаш уште 20-30 човека на твоја страна, друга е приказната. Чадов, купак, кој ти то петко си не можеш да... Да ти кажем, ви там не Чадов, и грешно се. Да, да ти кажем, она да ми кажа, работи директно, мислам. Ама знаеш како е, он преди ми се јави за мене, ја ме објаснам, тоа, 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 ама знаеш кој ти се збори на вата на телефон, не очекува ти дека он баш така ти го каже, а овој, баш онака, и цело. Што е добро, прате, не го личи така да збори. И ми се докажа што знаеш, не вика, па политички не е корисно ово, оно не го право, у цело. Директно, не е рово, не е пам. И гледаш атрактивно е и за медиуми, и го пренесуваат и си е во ред. И така треба, а не скандинавска изјава за во интерес на државата со работката. Да, да, да. Такви ова дава. Да, да, да. И така е безлична е таа изјава, кој ќе ти ја пренесе никој. Јас намерно така го провоцирам за да добијам барем 10 секунди простор на телевизија. И така. Не знаеш што те поварав? Се замлаве, ти ска речеш многу зборам. Забореш ме поваре, дори. Не, не заборавиш, туку така те се зазбореш. Преге не ли го сте шефот? За кадровски прашања би. И сега некој од овие што се, не ли ти кажував на поранешниве пратеници, и најдов нисто, а ја многу, премногу не ги форсирам да биде за вчера, да не биде денес. Ама сега пошо, знаеш, му кажав кои каде сум го распоредила, ги центрам, ги третирам и им се јавувам. Сега он вика, ајде нова година да ги завршиме. И окей, за да ги завршиме, најверојатно на редниве денови ќе треба да те барам за кај треба согласност тога она. Па генерално да знаеш, ќе ти ги препратам јас. Ајде, ти да ме бараш, ти че да ми препратиш, тој че на благо ја некаму ги препрати, да ја ти добро, може и така. Може и така, бе, јас знаеш, да, тоа говорено е, кој
ким, я тебе кажу, вклавила стоїть, я думаю, що забивши противниці наші всі. Добре, окей. Добре, супер. А ми глядам всіго, по мене не теже, знаєш, а я ги третирам, я сила мата. Новогодина или до Ямарі, що нам треба сказати, що доки завершимо? Та заради часу, а тебе ніщо не ти минуло, але... Не, я не можу сміним так, до того, що... Да, все добре, тут все те забігло на друге місце, отколку кай тебе. Да, и что за мать? Да. Я завершу... Я завершу за... Ты же кажешь, что один куп луги за 20 души без достана, директори без ничто. Привече Мария Андоновска, здравство да се вработи. Девуче о 5 месеци чека. Па чека некој да побара согласност. Aha. Не, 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 али тоа мислам, вака, докај си со Марија, мислам со Марија, вие ја бркав кој работа, да не ли последни, од тоа се јави таму и таму вака и вака, да говори таа, да, вика така, деш. И вика завршено, и викам, не е завршено. Зошто? Па викам сега, не би да јас се говарам. Не, ја викам да не би да сега јас скудошам овдека сум душва, па зборам вака така. Викам, не, кога ти имате прилика, викам, вие видете до кај, пошто вие ја бркам те за работа. И он ме, не имаш дијање телефон до кај, шо и нема каде и техно. Пушти ли барање? И он вика, да. Вика, а на горда и пушти ли број за да ургираш, ако што сме договорени? И он вика, не. И вика сега одмах и демек, а ти пустам ово, не, вика сега пусти, као да ми сам побрзо да се заврши, шо ќе ми пусти, не е пуштено. Абер нема ни барање, нема пуштено. Да, да, ама ја знам, и си чекам, викам, нема проблем, викам, зоки барам за тие работи, викам, ни еден ден не се чека, одмах ги завршува. Ја, но, така, ем, да, оти па стварно, никој други, викам, што сме ги збурале, ја и ти. А се веќе ве паза на конкурс, значи тоа што ја и дисме да го договориле, експресно си оди. Не, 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 каже таму, што се сми. Е, добро, вика, ај така напреј, ајде, да. Ако треба, после наснадно нешо, ќе доправиме со бюджетот, ќе додадеме. Добро, вика, ми јас се гледам, не знам. Да, економијата ќе биде, ќе ја вика, ми јас ќе гледам, ми тоа шо имам некако, ќе ме назирам, ама да знаете зошто нема да е така, како што договориме со вас. Е, таја. Му кажах, да, и му кажах, мислам, он самиот ме праша, и му објаснив зашо не распишувам. Сега, добро, вика, окей, да не иде така, со непосредна. И му кажах некој финти, и фактич, он почна да ми заправи муаветот за лудито, и ја му кажах за предходни ветенци, и вика, ај, овојот ке мина да не е договорен, викам, не знам, оти ја не имам, не е договорен, па ја. Па викам, дај викам вака да направиме, јас ќе ви ја дадам спецификацијата, вие имате сигурно кај да прашате и на друго место, ќе ја направиме како што треба, и после кога ќе ми ја потврдите, така ќе ја објавиме, оти е 100% цена, викам, не можам ништо да направам која е 100% цена, и он вика, да, вака не оди там. И така се го говорихме, така и ќе направиме, нема проблем, ја немам никаков интерес. Да, ти е гајле. Да, да, и баш ми е поубаво вака, знаеш, да не видат после зашто е стајано да има врата вакна, а не таква. Не, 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 кој ќе ти е добра тоа. Да, не, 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 се разбирам у тоа, не сакам да се разбирам, знаеш. Добре, кога ќе видат так, и све ќе напрежи, ако... Не, за супер ми се погоди и викам... А викам вака да направиме и така има уште скоро месец дена, не вика фатат празници, нема на 2 јануари да го објавувам. И да не, и вие ако имате време за празници со некој, ако контактирате неформално, и ние, да го искористиме време, во да направиме кој што треба работата, така да. Мислам, добро ти помина тоа.
Ти така за тоа те бара фоколовија да знаеш, по шо може на тебе. Ова го сме денеска што требаш. Еј, супер, фала ти многу. Едно тоа, другото што беше нешто за... Другото е за девизно платење, кофинансирање со норвежаните, што е, девизи треба ту. 150.000 евра мислам дека беше. Со овде тоа ти рекол ден да го достави. Да, ви се слушна, да, се слушна мој да со Бугево кај тебе, ке се договорат, мислам... А тоа што правите со Питрелција? Кога ќе доставите? И па, ако не сме доставиле, да им речам да пуштат на овоти. Па тоа е девизно, тоа треба да договориме. Ајде и тоа... Утре пуштите го, за понеделник да го извршите. Важи, важи, јас да ти кажам скрус изумив дека више 22-23 не фати. Да, уште 3 дена ние го затвараме трезорот после, до среда, да, да, да. Работи или до среда трезорот. Нишо тоа ќе видам и нешто друго, ако има да не ми остана... Друго што имаш, да. Случајно да не ми остане некој денар, не дай Боже. Да нема шанси, ама добро. Не, не, на место, типа и сите ако ти дојдат на 25, шо ќе правиш? Не, нити можам да ги исплатам, нити па... Да, да, а без врска, ни онака ми е следна година цела претрупана. Некој ќе остане со претруста од министрите, сега работава е ти да не си, дај... Не, да не сум јас, плис. Да, да. Да ти кажам, ич нешто не ми се работи. А допрва имам сустанок кај Кире со Амди Байрам. Леле. Ке пукнам, значи, ке ме умрат. Ке ме умрат. Само после тоа не можам више да работам. Не, не ако... Да си дома и пушти некој филм со Хью Грант за на нула да зеш. Да, да, однака, некој што не бара никаков интелектуален напор. Да. И малку на распуст мозокот. Вртам по канали и так си го најдам филмот, тоа не може да го гледам. Не, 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 ги вртам. Ами ја знаеш исти филмови си играм, два филма си ги играм. Ја ви пријам пијар настан за куќи куќа купи станке, подпишувам што се бангариве договор. Па направивме една макета куќа, они ќе ги ставаат деловите, ја кровот спосна. Сади мора да не ти парне кровот. Па тоа. Не смеја тоа да пишни. Генералата му трябва. Напрежи прова. А ова што ти зборав за процентките, не функционира зуке. Кое? Па тоа дека не... Да. Добре. Не функционира. Дека зборам со Јанчевски за тоа. Спомни му, ти ја че разборав со братуќе ти. Да. Не само он ми рече, нема проблем, ке завршиме таа работа што треба да ја завршим, ама за Лугево, знаеш, ја ке завршам. Мислам да знаете дека... Закочен е процесот. Дека процесот е закочен и да не го направиме контрапродуктивен. Добро. Ќе зборам се еднички утре. А да знае ја со Вајко ме интересира... Вајко у понеделник ќе го викнам. У понеделник ќе го викнам, сега закажам со станоци. Добро, ајде. Да видиме што ќе каже, сите знаат, ние ништо не знаеме. Да, бе, да. Така. Па, и јас тогаш кога му се јави случајно, ништо подразбравме. Малку од... Од малку некако. Ода сме ние, онака, само страна, треба да на графчиња да гледаме, другиве сите се знаат. И по така и ме организирате. Да, тоа ќе земеме работата у своја. Не, не, јас и така... Јас 3-4 месеци. Така и ми беше планирано, да, да, така и ми беше планирано и тама не крај на година, мислам, има логика. И сакав да го викнам во понеделник, пошто утре имам закажано, требаше денес снимање на две интервјуа за не знам нешто за некоја емисија и за Метава. Арнава ме извика кој шефот и му откажав, пошто знам дека нема да завршам кога што е предвидено да завршам, да не ме чекаат луѓето. И ги пресрнах за утре. Еден ден пусна. Не, да не ги разликувам оти се се близина на година и они имаат со 100 министри договорено еднаш им откажав. А си имам направено са едно списоче да им испозакажам кој е за понеделник и колега ја завршуваме годинава. Да, тоа е тоа. Е, така. Ока, ајде, чао.